Источниот и југоисточниот регион се вакцинираат во Центарот Јордан Мијалков во Штип, додека се адаптира просторот на спортската сала на Основното училиште Никола Карев во Струмица. Редици граѓани чекаат за да ја примаат вакцината на Синофарм против ковид-19, а дел од нив дошле самоиницијативно, без закажан термин. Образование, здравство, полиција и правиме сега напори да се вклучат и приватните институции во самиот процес на вакцинација, посебно бидејќи, еве, текстилната индустрија е една од водечките во нашиот град. Имаме редовна достава на вакцини, како ги трошиме залихите, така имаме достава од Министерството за здравство. Во текот на вчерашниот ден примивме нова количина од 5000 дози и очекуваме денес да примиме уште 2000 дози на вакцини, со тоа што околните здравствени домови преземаат одредена количина како од главен пункт регионален и ги вакцинираат лицата над 70 години во нивните матични места на живеење. Лекарите велат дека имаат редовна достава на вакцини и не бележат никакви проблеми. Вакцинирале и граѓани без термин, бидејќи многу од закажаните термини не биле пополнети, бидејќи не се појавиле на вакцина граѓаните што се пријавени. Немаме ништо други хронично ни болни, здрави, мислам, само сме пред Нова година се вакциниравме од грип. Да. Добро чувствувам, задоволна сум од услугата, сѐ е во ред, сѐ најубаво. Вакцините се, значи, пожелни и треба секој да ги прима, бидејќи тие се превентива, што се вика, за болеста и така натаму. На старосна граница, по моја желба, сакам лично да се заштитам и тие околу мене и за себе да се заштитам. Немам никакви заболувања, меѓутоа од безбедносен аспект да бидам заштитен. Се бев пријавен меѓу првите, не добив покана, сега дојдов и без проблем ме вакцинираа, бидејќи сум Титов пионер од старите борци. Да. Со возрасна граница? Како? Старосната граница? Да, старосна граница, јас сум 75 години. Така. И велите дека меѓу првите сте се пријавиле? Бев пријавен, меѓутоа не бевме повикани, еве сега дојдовме и завршиме работа. Во салата има 22 кабини за вакцинација, 80 столчиња за обсервација после вакцинација, три болнички кревети за итна медицинска помош и персонал. Поставена е пријавница за вакцинација и за излез, како и посебно место за фрижидерите за чување и одржување на вакцините.